Поздравете го нашиот комшија и пријател, идниот пратеник на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Крива Паланка, господинот Љупчо Николовски. Почитувани сограѓани, драги мои пријатели, добро вечер. Со овој митинг и со оваа масовност се придружуваме на градовите низ кои помина победничкиот караван на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ова е начин како да им кажеме доста. Ситуацијата овде никогаш не била полоша. Ни се случуваат работи што никогаш не сме можеле да ги замислиме дека ќе се случат тука. Наместо нов пат, единствениот се уништува заради бизнис интереси на власта. Наместо долините да се претворат во шума, се развива и создава дрвна мафија. Наместо во здравството да се инвестира и развива, истото е пред колапс. Овде директори и функционери на ВМРО-ДПМНЕ се возат во пудерски коли. Само овде, само овде се случило да се отвори граничен премин, ама без да се направи пат до преминот. Овде 5 години се манипулира со животот и маките на луѓето, на граѓаните. 5 години власта продава популизам. Овде нема ништо нормално, овде нема ништо логично. Сѐ е изместено. Но затоа, овде вечерва сме многу. Трговците се тука за да ставиме крај на мутираните инспекции и огромни казни. Жените се тука за да го вратиме работничкото достоинство и гинеколошкото одделение што го растурија. Ловџиите се тука за да ја загарантираме концесијата. Таксистите се тука за да не им се одзема левот од инспекторите. Рударите се тука за да им се подобри статусот после петти. Пензионерите се тука и заради нив, и заради своите деца и внуци. Но најбројни се, најбројни се младите. Младите се тука. Младите се тука затоа што сакаат да се изборат за својата европска иднина. Затоа што младите конечно сакаат да се размислува сериозно, да се работи одговорно и чесно, да се наоѓаат решенија на проблемите, да се гради иднина. Овде граѓаните се дојдени за да ја пратиме пораката дека на 5 јуни ја враќаме слободата назад. Ја враќаме културата да живее. Овде сите ние сме дојдени со една иста цел, да ја вратиме Македонија во која диктатурата ќе ја замениме со демократија, изолацијата со интеграција, нетрпението со толеранција, а криминалот ќе го замениме со правда. Господо од власта во заминување, помни овој град, оваа Крива Паланка многу подобри времиња, кога СДСМ изгради училишта и градинки, мостови и тротоари, канализации и водоводи, улици и обиколници, а тие ветија и брани и индустриски зони, и газификација и развој на туризмот, и погони и игралишта, и патишта и автопатишта. Но од сето тоа не добивме ништо. Само портокалови лаги и отчет од народни пари, со кои мислат дека ќе можат да го замачкат сопственото недомаќинско работење. Ние заедно на 5 јуни ќе ги казниме. Ќе ги казниме, бидејќи се работи за нашата живеачка, бидејќи се работи за нашата иднина, бидејќи Социјалдемократскиот сојуз е со народот, бидејќи Социјалдемократскиот сојуз е народот. Нашата програма за твојата иднина е детална, финансиски е одржлива, реална и остварлива. Таа гарантира развој на секое делче во Република Македонија, вклучувајќи ја и нашата Крива Паланка. Затоа е мојот активизам, затоа е мојата ангажираност и посветеност во целиот овој период во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. За да во парламентот бидеме гласни, а не неприметливи, да бидеме борбени, а не молчаливи, за да дадеме придонес за Крива Паланка, за да дадеме придонес и максимум за Република Македонија. Затоа ве повикувам на 5 јуни, излезете на гласачките места. Гласајте за својата и вашата, а не за фамилијата на Никола Груевски. го докажаниот Стевче Јакимовски од Држи тон. На Македонија е потребно ново лидерство.